Почнуваат консултациите за изработка на нацрт текстот на уставните амандмани. Премиерот Заев е подготвен уште утре да седне на заедничка маса со пратениците и во инклузивен процес да усогласат содржината. Очекувањата се целиот процес да заврши до крајот на месецов. Ако утре се подготвени пратениците, утре ќе го направиме тоа, и ако пратенички прашања се одложени седницата за 31-ви, па утре е убав момент тоа да го направиме. Ако не во петок, можам викендот, можам следната недела, убаво е порано да седнеме. Лесно е да се направи тоа, заради тоа што веќе ги издебатиравме и насоките каде ќе се движат амандманите, да останувам отворен за инклузивноста на опозицијата во делот на сугестиите за зајакнување на идентитетот, гаранцијата на определбата и гласањето во Грција и нашата интеграција во Европската унија, како и другите аспекти кои што им беа важни. Еве, денеска, утре, задутре ќе почнат првите консултации околу ова прашање. При подготовката на амандманите можно е да бидат инкорпорирани и барањата на групата опозициски пратеници кои својот глас при првичната поддршка го условија со прифаќање на четирите амандмани, меѓу кои амандман за гаранција на македонскиот идентитет. Дуи и Беса на Гаши соопштија дека нема да поднесат дополнителни амандмани, затоа што за нив нема повисок интерес за албанците во Македонија од зачленувањето во НАТО. За разлика од нив, алијансата предводена од Зијадин Села и Беса на Касами ќе инсистираат на промена на преамбулата на уставот, албанскиот јазик да биде втор официјален јазик. Подоставувањето на амандманите во собранието ќе започне втората фаза. Деловникот предвидува од моментот на доставување до одржување на пленарната седница за нивно усвојување да поминат најмалку 30 дена. За гласање на амандманите во втората фаза потребно е апсолутно мнозинство, односно 61 глас, пошто се пристапува кон финалната фаза и носење конечна одлука за измена на уставот.